Стартуваше новата сезона во Втората македонска фудбалска лига, а првото коло донесе погодоци на сите натпревари, освен во Штип, каде Брегалници Кожух одигра 0:0 за поделба на бодовите. Дербито на Истокот беше во Македонска Каменица, каде САС и Осогово ремизира во меч со два погодоци за конечни 1:1 и поделба на бодовите. Скопје со минимални 1:0 на стадионот Железарница во Автокоманда го доби тимот на Слога Виница, кој е повратник во лигата. Екипата на Детонит Плачковица, предводена од штипскиот тренер Горан Здравков, имаше одлично отварање на сезоната, откако со убедливи 0:4 го декласираше новиот второлигаш Големо Коњари. Новоци со триумф започна во новата сезона, откако со 2:0 ја доби прилепска победа, а пак Охрид и Беласица во дербито на колото одиграа 1:1 и ги поделија бодовите. Преспа со висок пораз од 0:3 ја започна сезоната, откако загуби од Шкендија Рачиново во меч кој се играше во Ресен на двата лански третолигаши. Екипата на Вардар Неготино со 2:1 славеше домашна победа над повратникот Тетекс од Тетово. Во однос на табелата и нема многу простор за анализи. Детонит Плачковица прв со три бодови, а толку имаат и Шкендија Рачиново, Новоци, Скопје и Вардар Неготино. По еден бод имаат Беласица, Осогово, Брегалница, Охрид, Кожух и Каменица САС. Без бодови се екипите на Тетекс, Слога Виница, Победа, Преспа и Големо Коњари, кој е на дното поради најлошата гол разлика по првите 90 минути од новата сезона во Втората лига. Следниот викенд на програмата ќе бидат натпреварите од втората рунда.